На пресот на градоначалникот Иван Јорданов во врска со долговите на јавното претпријатие Исар, со писмено соопштение реагираа од СДСМ. Во истото се вели: Јавното претпријатие Исар Штип во 2017 година го наследивме со долг од околу 12 милиони денари за останата плата кон вработените, неисплатено К15 за две години кон вработените, поради кое претпријатието имаше огромни трошоци за поведените судски трошоци, несервисирани рати од кредитот цели 7 години, нефункционални возила и непостоечка набавка за метли. Како резултат на добро менаџирање, обезбедивме шест нови возила, липкер, метачка и 650 нови контејнери. Изградивме најсовремена филтер станица во вредност од 5 милиони евра. Исплативме бројни заостанати обврски кон вработените, но и 2,5 милиони денари по основ на тужби од нивниот управен одбор, истиот тој кој го остави претпријатието во долгови. И покрај сите проблеми, претпријатието три години покажува добивка и покрај намалената цена на водата, градоначалникот Јорданов ја доби довербата за да ги решава проблемите. Така, почитувани, не се работи. Граѓаните очекуваат решавање на проблемите и нудење решенија, а не да наоѓаат за секој проблем свој дежурен кривец. Во делот на обврската по основ на кредит, Иван Јорданов е еден од директните виновници зошто ЈП Исар е во ваква состојба. Предлог законот за отпис на каматите на јавното претпријатие беше директно блокиран од страна на Иван Јорданов, како пратеник и дел од пратеничката група на ДПМНЕ.